Оно што мислам дека дополнително треба да го кажам од вчерашната изјава е дека веќе побаравме од регулаторната комисија, која е единственото задолжено тело да ја следи оваа политика, дали компанијата која што победи на електронска аукција има дозвола да работи со мазут или не. Ќе постапиме така како што ќе извести регулаторната комисија. До сега денар не е исплатен врз основа на овој договор. Договорот е распишан за да Министерството врати стар долг на мазут во државните резерви. Меѓутоа, ова покажа и на еден покрупен проблем, за кој што вчера дискутиравме и на седница на влада. А тоа е дека регулаторната комисија, еве ќе ви дадам овдека две лиценци за различни фирми кои што работат во трговијата со нафта и нафтени деривати, лиценците кои што ги издава регулаторната комисија имаат ист наслов и гласат на сите нафтени деривати, нафта и нафтени деривати. Кога ќе прочитате во лиценцата, вид и обем, исто така се наведени сите деривати. Практично ова се документи кои што многу институции ги доведуваат во заблуда дека одредена фирма може да работи со одреден дериват, иако тоа реално не е така. И побаравме во Законот за енергетика, во измените на Законот за енергетика, практично регулаторната комисија да има обврска, многу јасно и гласно, во насловот на документот кој што го издава, да каже за кои продукти одредена фирма има дозвол. Инаку, фирмите практично го кршат законот, ако воопшто нудат нешто што немаат право да го спроведуваат. Меѓутоа, очигледно е дека многу работи биле оставани во сива зона за да може некој во позадина тоа да го злоупотребува. Факт е дека и законот, односно, барем одлуките на регулаторна комисија, не смеа да бидат вакви. Еве ги, погледнете ги, овдека ги имам тие документи, бидејќи предпоставував дека ќе има прашање. Одлуките, лиценците, видот и обемот, описот е идентичен. И факт е дека ако човек спроведува набавка според принципите и така постапувала и тогашната комисија, поминало истото на Совет за јавни набавки, сите фирми тврделе дека ги имаат лиценците согласно насловот во одлуката. Сметам дека на вистина должност на институциите да даваат точна и јасна информација, а не да создаваат сиви зони во кои што е можна и корупција, и злоупотреба, и незаконско постапување. Договорот не е реализиран, реков, еден денар не е исплатен и ќе постапиме така како што ќе каже надлежното тело.